Голем ризик од струен удар ги демне минувачите низ Штипските улици. Речи си на секој чекор може да се забележат разголени жици низ кои минува електрична енергија за уличните светилки, а кои се лесно достапни за сите. Имаме појава на затварачите на дека стоат на дрвени на металните бандери дека стоат осигурачите, таквите поклопци се крадат веројатно за старо железо што предизвикуваат отворена појава да луѓето не сакајки може да дојдат да си го загрзат. Ова е резултат на несовесноста на поединци кои масовно и во континуитет ги крадат заштитните капаци и ги оставаат опасните жици незаштитени. Како не е опасно? Живото е опасно, не е така? Ви децата, како играчка рушинат. Сега се много примери така. Колко е опасното? Како не е опасно? Живото е опасно. По-опасно како не е? Шо ќе те построите? Пред точно 10 години, двегодишно дете кое на улица беше пуштено само загина од струен удар во центарот на Штип. Причина тогаш беше необезбеден трансформатор, но опасноста по животот на луѓето е подеднакво голема и од необезбедените жици низ кои минува струја со напон од 220 волти. Иако украдените или оштетени капаци во континуитет се заменуваат, сепак тие повторно експресно бргу се крадат, па на надлежните засега им остануваат само апелите. Апелираме до граѓаните да не вршат вакви активности, да ги овие капаци да ги отстрануваат од бандерите, се со цел безбедноста да биде поголема, а дека ќе приметат граѓаните дека има вакви отворени места подолго време, да ни се обратат со цел да ги заштитиме. Инаку кражбата на капаците од уличното осветлување и доведувањето во состојба на опасност на трети лица е кривично дело, за кое е предвидена и казна затвор.